Dragi naši, dobre dojdovte na ova naše patuvanje niz procesot na medijacija. Përshëndetje të dashur, mirë se erdhët në ustimin ton të përbashkët për ndërmjetësim. Jasëm Slavica, a ova do mene e Besa. Nije zajedno keve vodime niz procesot na medijacija. Keve naučime kako da budete po dobri medijatori, kako da vrabotite vo vašite učilišta i što je najvažno se nadevame deka keve potikneme da go započinete sami procesot. Bashkë do të shoqërohemi me Slavicën dhe mua Besën dhe do t'ju mësojmë se si të kaloni në procesin e ndërmjetësimit, cilët janë hapat kryesore që duhet të dini, si të bëheni ndërmjetësues të mirë, edhe normalisht të nxisim nga ju më të mirën nëpërmjet të këtij procesi apo nëpërmjet të kësaj teknike. Pritë të započnemi me mediacijata, ima ushte dva segmenti koje mora da ge obrabotime za po dobro da go razbirame të proces. Që normalisht më mirë të kuptohet ky proces apo jo caci, duhet të kalojmë edhe dy hapa të tjera. Najprvo ke počinemi sa procesën na komunikacija i konflikti. Komunikimi dhe konflikti, kemi ngjashmëri apo jo, kuptohemi shumë bukur. Tan caci, s'kishte nevojë të përkthehet kjo. Da, nema potreba da se preveduva, zato što i dvata zbora gi razbirame mnogo dobro. Besa, si je ti sot? Mnogo dobro, ti blagodaram. Çfarë bore sot? Ha, sot e piva kafe në mëngjesit, se na pif utrisko kafe, tursko posebno. Tak, ova e mnogo jednostavna komunikacija. Megjitoa razlika të cekodnevnata komunikacija e što nije, ja kažafme dvojazično. Kjo është një komunikim i thjesht, si që pat, sepse juve ju ndodhe në përdiqëmëri. Po është ndryshe nga jo që digjoni në çdo ditë edhe që juve vete realizoni, sepse unë edhe caci, folëm në dy gjuhë. Ta është të minë albanski atë nëmi e majqin jazik, me na tëre dhe rëzmisluam kako dhe afirmiram rečenicata i kako dhe sa obratam. Shpesh kur flasim në gjuhë tjetër, që nuk është gjuha jonë am, duhet të mendojmë se si duhet ta formulojmë fjalin. Gjithsesi ajo ndodhet edhe me gjuhën tonë, mirë po, kur flasim në gjuhë tjetër është akoma më e vështirë. Kako vije se obrajkete në vashite sogovornici? Kako gestikulirate? Кои зборови ги употребувате и како ја формулирате реченицата? Сигурно немаат размислено на овие прашања порано и сега ќе се прашуваат на ова веќе што ги постави прашањето. До ја дешен да мендони пак ме тел да ти бони кто пјотјер ветветес. Си јуве ју дретоани баш мушатарве? Си формони пјотјет едо чфар мендони че прцилни дуке и формуар ато пјотја по месажите та цилат дъргони? Што и да одговорите на овие прашања, нема погрешен одговор. Така беса. Затоа што уна кога што го правиме кога разговараме, а е многу важно е како ние и соговорникот да се чувствуваме пријатно во нашата комуникација. Чфар да прежиќе че таке не пропијате че са по уапараштруем, нук ош да габим, сепса јо ју трагон се си ндихени јуве, apo bashkë biseduasi gjatë një komunikimit të zakonshëm, në lidhje me pyetje që i parashtroni dhe përgjigjet të cilat i merrni. Komunikacija të nësiteni e mnogo bliska, zato është të ja pravime se koj den, në nashite rabotni mesta, në nashite semestva, së nashite prijateli, me gjuta i më raboti në kuj ne sme obërnale vnimanje. Po, është një përditshmëri të cilës nuk mund të ikim. Komunikimi kemi gjatë gjithë ditës, pa marë parasysh ai kemi me shoqëri, në shkollë, në punë, me familjen, apo në rrjetet sociale. Komunikimi mund të jetë ndryshëm, por asnjëherë nuk e kemi analizuar ndoshta më thellësisht komunikimin, të cilin e bëjmë ne dhe e realizojmë. Komunikacijata predstavuva proces na razmena na poraki, verbalni ili neverbalni, koja se odviva pomegu najmalku dve lica, se so nekoja cel ili namera. Slavica, gjithashtu duhet të potencojmë se konteksti i komunikimit është shumë i rëndësishëm, sepse varet nga vetë situata. Sa pjesëmarrës kemi në atë komunikim, në çfarë vendi zhvillohet komunikimi, si është atmosfera, a ka nervoz, a ka emocione, sa eksperiencë kanë atë që e zhvillojnë atë komunikim, e kështu me radhë. Mosha, gjinia, apo jo? Како што кажа контекстот на комуникација, зависи од ситуацијата во која се одвива, а може да влијат многу фактори. Може да влијае полот, возраста, искуството на соговорниците, може да влијае моменталната емотивна ситуација и слично. Автосите комуникимит кеми ја дехер, кур мундоеми ти поштатеме ситуатаве пор да пас një комуникимата мир.
кога зборуваме за комуникацијата, многу е важно да се прилагодиме на разговорот. Односно, да ја застапуваме темата, да го почитуваме соговорникот, да слушаме што зборува. Моментот кога се прилагодуваме на темата се вика адекватно приспособување. Кјошт прештат ја адеквате, курдуам, че не ве таке ми ја комуникиме мата мир. Сепсе нормалишт, дуете дим тема на тацилен флясим, на тацилен комуникојм, еде дуете прештате ми, баш би се дуасит, еде моментите комуникиме. Адекватното приспособување го надополнуваме со децентрација, односно се ставаме во позиција на соговорникот и сочувствуваме со него. Децентрација. Децентрација. Много интересен збор, исто е на албански. Изгледа не е ни македонски, ни албански збор. Децентрими. Ашто ајотек ник, ко не продорим, прта трегуар, баш би се дуасит, че не е куптојм, а по едим се чка и флет, а по јотацир. Така е. Треба да се прилагодиме, да, не секогаш, на комуникацијата, меѓутоа, кога работиме во училишта, исто така треба да внимаваме на односот да биде пријателски и на исто ниво. Чете едни комуниким само и сукцесшам со дома с Наташко Лош си чета рецаци, а шумеран цишме, че та мунта паштате ми јоджит мон, пор че та мунта кеменја нивел та мир куптимит, та кеменја комуниким та мир фил. Една важна работа беса, која треба да ја почитуваме во училиштата, е тоа да не се поставуваме во хиерархија. Секако, во училиштата постои хиерархија и тоа односот или комуникацијата со учениците го прави уште по-специфичен. Еде бе се не по школа ка хиерархи, не дуат адим, че шпеш дуат ти ики масај, кој бојат фјално комуникин, че та москеми, ндијенја, че дикушеш мбине, а по дикуш дуат на ордеро, еде та натрагој си дуат ве пројме си дуат ндијеми. За да го избегнеме ова, најдобро е да извежбаме неколку техники. Да те бојам диса уштриме у недецаци, диса техника, што те шојам се си да те тука на тоа. Престани да се жалиш, тоа така мора да биде. Урдари, цацица по мата, мосуанко, кјок што дуате јете да пик. Наредба. Јас кажам, така дека мора да биде. Тоа значи, дека го ја ставам, мојата соговорничка во пониска позиција и наредувам. А ја не се чувствувам добро. Кјуаш ни шембу, кур не и трагојм дико тјетар, си дуате ве број, еден ук дуата диджој мас пак. Ве кју муама бари, че тон дијем кеч на факт. Ова значи, дека комуникацијата не е добра. Кјо комуникијам нука што и мир. Сепсе, сад се иште. А моја авторитативе е да унишају чан дијеша кеч. По всеским суарме ко псе, псе и ке лентат кум грумбулуар му симет. Одлична реченица за некого да го осудите веднаш. Тоа прави соговорникот да се чувствува осуден и да демотивира за понатамошна комуникација. Кјош ни шембул и комуникимит, кој уве джуконите критиконни шуме лехт, Ашт курдуата джуконите курдуата критикони дика, кјо ашт ни шембули кеќ и комуникими. Ти беса, или си многу мрзлива, или си незаинтересирана. Славица са помба етике тој. Сепсо ма та, че јам уште шум пртаце, осе скама спак интересим. Ве кјо, муа ма бари тен дијем шум кеќ? Така. Го разбравте зборот, исто е на макеронски етикетирање, со ова ја направи беса да се чувствува лошо во процесот на комуникација. И ова е еден вид на лоша комуникација по јоцаци. Така е. Кеш комуникими и кич. Му сумрзи Славица, до калој. Еден мама канто тенјица, му се мира фрземрес. Колку и вас, чисто ви се случува да бидете тешени наместо да остварувате комуникација. Тешењето е еден начин како да ја отежните меѓусебната комуникација. Еде, се мендојам, че курен го шлојм дика, аш ние ни лој и мири комуникими, на факт, кшту вештишлојат комуникими, сепсе не нук јапим ја фидбек та духур. Често го правиме ние тоа, нели? Да. Така, не даваме добар фидбек на нашата комуникација. Патетар. Кога веќе видовме кои техники можат да ја отежнат ситуацијата во комуникација, може да предложиме и некои техники кои можат да ви олеснат комуникацијата и да ја направат подобра со вашиот соговорник. По, ме баш приседуасен, мута предорни техника та цилет до тлекцијон комуникимин. Сепсе пара пракиш, трагувам се си мута вештиш соат комуникимин, а тоа та цилет трагувам ни комуникимин, јота мира, по јоца цели. Така.
Меѓутоа и овие техники на добра комуникација можат да имаат недостатоци, затоа ние подлабоко ќе навлеземе во техниките на комуникација. За почеток, може да ја кажеме техниката пасивно слушање. Да джими пасив, ешт нјанга техниката цилјат мунта вештесен комуникими. Така, комуницираме, го слушаме со говорникот, меѓутоа недостаток на оваа техника е што немаме фидбек, односно немаме резултат кон соговорникот дека го слушаме или дека сме разбрале што е тоа што го кажа. Гавет фиаля пасиве, куптоачо декушко флет ју ини паси. Меката нук јебнија фидбек, апо нук јебнија шен че диджони, еде че и мене месажа че ај прцел. Кшту че, ќе ни комуниким јо и мир, сепсе, баш биседува си, мунта диет кеч. Друга техника која може да употребиме е техника на отворена врата, односно да го поканиме соговорникот на разговор, да го прашаме некое прашање и да чекаме одговор со кој потврдуваме. Техника дереста хапур, ашт кур нефтен дека пар та комуникуар, пар та пас ние баш биседим, еве јапим апсир дуке параштруар пјетја да нормалиш дуке маруш прджите. Друга техника, која е една од најдобрите во случајов, е активно слушање. Односно, во процесот на комуникација, потврдуваме, парафразираме и му даваме на соговорникот до знаење дека сме разбрале што е тоа што го зборува. Прап, кашту, си унача, јепшаше ни цаци, че јам дуке де джуар, еде нормалиш, дуке е парафразуар на джуа на сај, че тоа куптава ми му мир, ашт нјанга техникат мата мира, бруж комуниким, сепсе, мата техник, и бојм ме дие, и трагојм баш биседуасит, се не е куптојм, еде на мануир активе, еде джојм сај чка и флет. Dhe si që thamë, përmendëm më përpara, njën nga teknikat më të sukseshme të komunikimit, më të preferuara, është dëgjimi aktiv. E tanë që ta mjarin vesh se vërtet çka është dëgjimi aktiv, si me ndonë të cacit? Si mund të tregojmë dikuj që ne jemi aktiv kër e dëgjojmë, kër fletë? Така, ќе се надоврзиме на активното случење, затоа што тоа е една од сегментите која што најмногу влијае на вас каков медиатор ќе бидете. Активното слушање содржи повеќе работи кои можат да ве направат подобар слушател, меѓутоа и подобар медиатор. Портечење ndërmjecueshe që domos doshme të jeni një dëgjues aktiv, nga fakti se, si që përmenda dhe më par, e japim një mesaj bashkëbiseduesi që jemi duke e dëgjuar. Dhe kjo varet nga disa faktor, apo jo? Da, ovije faktori може да влијаат на вашиот разговор, може да го подобрат, во случајот се трудиме ние да го подобриме, наместо да го влошиме разговорот. Да создадете доверба кај вашиот соговорник и да направите добра комуникација. Пар да пасти комуникимата мир, GCC, се дуе та криони бесимте, баш би се дуа си UI. Една од важните работи, не викам дека е најважна, затоа што сите овие се важни, меѓутоа ќе почнам од говорот на телото. Po, kjo që e bëjë unë edhe cacit gjithkon, shikimi në sy edhe lëvizia e duarve, është një gjë shumë rëndësishme gjatë komunikimit. Është gjuha e trupit, apo body language, si i thua në anglisht shumica e përdorin, është një gjë shumë rëndësishme, sepse në përmjet të asaj i apim pak më shumë jetë komunikimit apo bisedës tonë. Така, вие преко екраните не гледате во очи, меѓутоа разговорот очи во очи, гестикулацијата на телото, како стоите, се едно од важните работи кога станува збор за говорот на телото. Треба да го гледате соговорникот во очи и треба малце да бидете наведнати на кај негова страна, за да може да се чувствува безбедно и да знае дека вие сте целосно вклучени во процесот на слушање. А што сич веќе му пармендам, шикими на сю, сепсе ју јени дуке нам дјекур нга екранет, телевизиве, те лаптопите, апо те целуларит туај, мир по еде кур кени комуниким физик, до ме тан, на ме прани физике, ашто мир че баш би се дуа си таши една сю, дhe нормалишт кет ње комуниким лавизије те трупит. Një teknik tjetër që duhet të përmendit është parashtrimi i pyetjeve. Postavuvanjet të në prashenja, isto taka e teknika, me gjithëtoa,
треба да внимаваме кога поставуваме прашање, прашањето да биде во контекстот на вашиот разговор и терпеливо да чекаме одговор. Параштрим и пјоти веќе да што шуми на цишем чат комуникими, се пце шпеш, до да параштрим пјоти че ти јапим мунци, баш би се дуосите та фляс. Мир по нормалиш, до таки ми кој де се джат формулимите катуре пјотиева, че му марим прджиќе не га буар. Шпеш, до да дим, че пјотиет мун да даје на та хапура да там билура, пора то че нук един пјотиет там билура, ја на то че кан прджиќе веќе ме по, еде јо, а тви нук да ни дискутим тамат, курсе не се дуам та хапим ја тем, та филом ја дискутим. Кутин, до да бъдем пиоти да хапора, ку баш би се дуасет и япим ја мунци да прорджиджат мъджера джатби темен. Добро ме подсети Беса, кога поставувате прашања, немај да поставувате прашања кои се одговарат само со да и со не, туку прашања кои се поотворени и кои можат да го поттикнат соговорникот да се изрази себе си. Друга техника која би сакала да ја спомнеме е парафразирањето. Односно, кога зборува со говорникот, внимателно слушајте ги, а потоа дадете впечаток дека сте го разбрале со парафразирање на неговите зборови. Внимавајте и користете ги зборовите кои тој ги употребил во текот на говор. Не техниката, че да што ме морат веште да не джуен шипаш парафразими, бојат фјал кур не пресориси, фјалят е баш биседуасит, ме челим, че ти трагојам баш поседуваси че е куптуама та члата. Шпешкиот техник продорет кур кеми емоционе ден дјења, джат биседас. Че то јапим ње месаж че не е куптуам, осе на то кундертен, че то куптуам, а е кеми куптуар мирата че е та баш биседуваси на ње фарманюре, то вртетојма по то конфирмојам, а то чка е диджуам. Така, со ова техника потврдуваме дали сме го разбрали соговорникот. Најчесто ја користиме кога имаме емоции, меѓутоа, една од важните работи кои треба да ги покажеме тука е дека сме го разбрале. Односно, може да ја почнете реченицата, ако добро те разбрав, сакаш да кажеш дека ти се чувствуваш навредено. Кој еш ни шембул се си му дејат парафразими, пр шембул му те тем цацит, но се мирку, таку тоа си ждухет, ти доје та тоје че... Do me thënë, e përsërisim në një farë mënyre, apo e pasqyrojmë atë çka e dëgjuam para prakisht. Probajte da se stavite në mestot në sogovornikot, odnosno da gjerëzbarite negovite qësta e më emoci, bez da mos da go sudite. Uak të his shus, apo të dere shus, apo jo. Ili empatia. Po, pra, empatia është kur populli thot të hysh në këpucët e dikuj tjetër. Të kuptojsh se si dikush ndjehet edhe si dikush në qfar situatë është duke kaluar. Do me thënë të mundohemi, të empatizohemi edhe të kuptojmë se si ndjehet bashkëbisedues si jonë. Është një teknik shumë e rëndësishme gjatë komunikimit. Така, тоа е техника која ви зависи целосната комуникација, односно подобрување на комуникацијата во меѓу двата соговорници. Кога зборува со говорникот, не мора да се сложувате или да не се сложувате со него. Меѓутоа, треба да го храбрите за да зборува понатаму. Можеш ли нешто повеќе да ми кажеш за тоа? А мунта ме трагуеш дичка ма те пърпърката? Кјош, ние лој е инкураими. Се јо джитмон неве пајтоами, осе нук пајтоами ме баш би се дуазин. Пор ешт мир, че ти јапим ње мунци, че та инкурајојм, че аји те натрагувам пак ма те пърмбијата чка флет. Një teknik tjetër është sqarimi. Në mënyrë të vazhdueshme të bëjmë pyetje, që të kuptohemi se për çka flasim. Për shembull, ua, cati, po kur ndodhi kjo? Si ndodhi? Така е, пояснувањето е едно од техниките на активно слушање. Кога соговорникот зборува, вие барајте дополнително пояснување. Кога се случи ова, е одлично прашање, за да го потикнете соговорникот да вие дообјасни ситуацијата. Или вие нешто сте пропуштиле, или соговорникот ќе разбере во текот на своето зборување дека нешто пропуштил за одредената ситуација. Законишт, джат комуникими, ќе бъдат кур мендојм се ке ми харуар дичка до ние информат да јапим, осен га на јуај нук ошт куптуар си дуат, осе баш би се дуа си јуај, нук ка да ни информат да ми ефтуашме. Кшту ќе пјетни, че комуникими да бъдат мај тел и мај чарт. Изгледаш вознемирено. Е начин да покажеме рефлексија дека сме ги разбрале чувствата и емоциите на нашиот соговорник.
Тоа може да го потврдиме и со повторување на некои од неговите главни факти и поенти. Кјо ош, негата е никад, кур дуам те трагојам, че не ке ми коптуваш се син диет, баш би се дуеше. Пршемо, ма дука ше шчецуваш. Меката, е вандојам на диени, баш би се дуесин, се не ке ми коптуваш емоционат, а пондјења, че и ка прсил, да джат баш би се дими тон. Во текот на разговорот, резимирајте за она што го кажал вашиот соговорник. Ова е слично како повторувањето, меѓутоа се она што го кажал, сега вие го ставате во една реченица, за да можете и вие и вашиот соговорник да знае дека сте на иста бранова должина. Че да куптоем, че јеми на танитин манюрзата фолјорите, баш би се димит. А те хер дуат јапем ни форм резимеја, а потоа пробледим се с чка ки ми дежуар нга баш би се дуа си јон. Пробајте вашиот разговор и да го затворите со позитивна поддршка, односно да му кажете на вашиот соговорник дека се сложувате со него, дека направил одлична работа со разбирањето на неговиот проблем и дека тоа понатаму може да резултира со добро решение. Гјитмон, ашто мир че там билим ја баш би седим, ме влерсиме позитива. Дуке идам баш би седува си тон, коменте, апо сугериме че është мир че ај ка ардер на конклюзион, еве та мун та нзирет ма е мира нга вет баш би седиме. Ова е процес. Комуникацијата е комплетно процес. Затоа треба да вежбаме и да ги усовршуваме техниките, најпрво за себе, а потоа за нашите соговорници. Еде се кшто дука дичка е рънд пар та бър, јо, комуникими јаш ни лој процеси, та цилен са пари дуе та масоем инга ветја, се си та пардорим, апо та реализоим на прдичмарин тон, да пастај тек та тјерат. Најдете која ваша страна е јака во однос на активното слушање, направете ја по-добра, а другите научете ги по-добро. Шихни се сила ашт манюра ме мир нга кто техника, пор ти пардор ју на ветветен туај. Нук ашт е домос дошме че та джита техника та пардоре на комуниким. А то дуе та зжиден варсиш нга ситуата на та цилен додени, нга баш би се дими, нга баш би се дуе си, ек шту ме рад. Зжидни техника на мата мир, еве пардоренем на манюра на мата мир та мунчма. Така е, беса не мора сите техники да ги употребиме во еден разговор. Видете која е најдобра, која е најсоодветна и со текна искуство ќе препознаете која е потреба. Училиштето е една многу специфична средина во која многу треба да внимаваме на нашата комуникација, посебно ако сте наставник. На сејени арсимтар професор Масуес, Масим Бенес, дуа такени шум кој дес джат комуникимит, сепсе на прошкола комуникими ешт го джат специфик. Кога зборуваме за работи кои не треба да ги правиме или да ги користиме, една од тие работи кои би ги навеле се да не омалажуваме, односно да се потрудиме учениците да не ги ставиме во ситуација во која тие би се чувствувале лошо. Ние ангажират мтак чија че мун та бојм, а што та бојм че нзана сит, а по еда фамијат е тјер та ндијен та нанчмуар. Сепсе на кët манир и бојм ато та ндијен шум кеќ еда пастај нормалиш че кјо рефлектоват, апо јот саци. Така. Кога зборуваме за комуникацијата, исто така, оно што треба да го направиме е да не контролираме. Односно, ситуацијата да не ја ставаме под наша контрола, туку соговорникот да добие впечаток дека тој ја има контролата над комплетната ситуација. Чат комуникимите ашт мир че мострагојам се не ја контролам ситуата. Домеѓутоа, ашт мир че баш ме баш би се дуасин, та трагојам че ситуата ашто контролуам га та дю, еде јо веќ га њера пал, пршемул веќ га арсинтари. Ошт мир че ти јапим мунци еде тјетри, та шпрех, а та че да. Потрудете се со вашите ученици да комуницирате попрецизно, да давате јасни инструкции и јасно да ги дефинирате целите. Затоа што и онака се доволно збунети, вие само може повеќе да ги збунете. Че тамо си хутони, ако мама шум дзен си, сепсе веќе ма ја на њу перил статил, мундовни че те јепни месаже, а по инструкционе конкрета. Та чарта, dhe jo të vështira, që ato të mundet sa më letë t'i kuptojnë dhe të mos jenë hutuese mesajët të cilët ju i përcjellin dhe kriterit e kato. Za da go napravime, učilišteto, mesto kade što mladite, ke bide zadovolni individui so samodoverba, neophodno je da se создават uslovi, bo koji što? Nëzite të menduarit, zgjidhje problemeve, marje vendimeve dhe bërje zgjedhjeve.
нови сознания. Që të flasin qartë për të shprehur nevojat, ndjenjat, mendimet dhe bindjet. Vospostovuvanje granici, vëndesuvanje to, so nësoquvanje, a neso kaznuvanje. Fëmija, të rind, kanë respekt dhe hasin mirë kuptim. Delat i rezmenuvat qustva i idei. Jepet modeli i komunikimit, i cili shpje në mirë kuptim dhe lidhë shmëri. Tuka, të zaokruzhime nashe të përvo pëtuvanje, njës procesën në komunikacijë. Работете на себе, ова е нешто кое не се стекнува од денес за утре. Ме këtë видео е përfundojmë ustimin ton për komunikimin. Punoni me veten. Është një proces dhe nuk bëhet dhe nuk dushohet për të natës.